Многумина дојда, но најголемиот дел од нив си заминаа со празни раце. Или откажуваа термин, или се слика за преостанатите 3400 пасоши, или пак бара само формулари. Но токму тие беа нерасположени за разговор и критика, додека оние со завршена работа се надеваа. Поитна постапка ни дада два пасоши, да. За упеток. За упеток? Да. Да ги земете или? Да, готови ги видат. А денеска поднесувате зитна постапка или? Па, пред едно 4-5 дена може. Може и не да има, не знам точно. Не, немам никаква информација. Министерот Чулев сообшти како ќе оди сега целата процедура, до стигање на новите пасоши на 24 март. Приоритет имаат оние со медицински потреби. Потоа оние кои што како државни представници одат на надпреварили конгреси во странство, а ќе одлучува нова комисија на МВР. Во комисијата имаме вклучено и медицинско лице доктор и приоритет во решавање на барањата на граѓаните ќе имаат оние лица кои што имаат ургентни медицински потреби. Ги повикувам граѓаните, сите ургентни барања за издавање на патни исправи да ги доставуваат до подрачните единици на Министерството за внатрешни работи, одсеците и одделенијата за управни работи и ние веднаш комисијата откога ќе ги поднесат, наредниот ден ќе бидат разгледани. Чулев предлага владата преку апостилски печати или со друга одлука и известување до странските држави да го продолжи привремено важењето на пасошите кои се истечени или бргу ќе им заврши рокот. За тоа треба политичка волја. И мислам дека ниту една политичка партија, со оглед дека се работи за проблем на ниво на држава, нема да го опонира ова решение. Овој проблем го направи Оливер Спасовски во Министерството за внатрешни работи. Поранешниот министер, а сега премиер Оливер Спасовски, неколку пати му одговори на Чулев дека сега ресорот е негов и треба да го реши проблемот. Истото го тврдат и СДСМ и дополнителната заменик министерка Славјанка Петровска. Чулев пак смета дека набавката е извршена предоцна и за неа, по пријава од МВР, веќе е отворен и предмет во обвинителството. Одговорност не плати никој досега, иако кризата ги погоди граѓаните и им го ограничи движењето надвор од државата.